Овој случај, кој не е прво повеќекратно убиство, а е второ во само 2 месеци каде извршителот бил пријавуван претходно за семено насилство. Ова лице било високо оценувано на сите психички и физички тестови во рамки на армијата. Институциите по оваа трагедија согледуваат дека е потребна измена на законите во делот на семеното насилство, како и поседувањето на оружје. Делот на регулативата што се однесува на Министерството за внатрешни работи со новите измени, со новиот закон за внатрешни работи, тоа е невозможно затоа што нашите вработени подлежат на експлицитно пропишана и предвидена безбедносна проверка, која подразбира проверка од аспект на јавната и на државната безбедност. Не би сакал да навлегувам во самиот случај бидејќи е комплексен и се водела и кривична постапка на суд и пријавувано е семено насилство, меѓутоа би сакал да потенцирам дека Центарот за социјална работа покренува постапка пред надлежен суд за изрекување на привремени мерки за заштита само доколку постои согласност од страна на жртвата на семено насилство, се покрене судска постапка за изрекување на привремени мерки за заштита, меѓутоа во исто време и работи со жртвата и понудени се сите останати мерки кои што се предвидени во закон. И социолозите и психолозите со оценка дека треба да се биде исклучително внимателен со лицата кои веќе биле пријавувани за семено насилство во домот, ако тие се дел од војската или полицијата и имаат пристап до службено оружје. Ова се ставовите на психологот Вера Цуракова и социологот Татјана Стојановска Иванова. Кога се појавија професионалните војници, еве самата ситуација ни покажува, кога се случуваат вакви тројни убиства, дека сега е крајно време да се обрне многу големо внимание на тестирањето, затоа што тестирањето открива многу сегменти во личноста кои што ние не можеме вака појавно да ги видиме. Потребен ли е некаков процес на ресоциализација на овие лица кои што биле на бојното поле? Дефинитивно ние тоа постојано го потенцираме, значи посебно социолозите дека треба да се направи една сеопфатна програма, дури еве да речеме да биде на ниво на една национална стратегија за лицата кои што имаат еден вид на посттравматско соочување со она што им се случувало во војните конфликти. Но може ли нешто тука да се промени и колку е аларм семеното насилство? Ова е аларм, јас велам веќе не е 5 до 12, минута до 12, бидејќи ако се остави вака, знаете, ние само ќе ни се гомилаат ваквите проблеми и ќе ни се случува насилство и тоа во сите сфери. Ова е веќе насилство кое што завршува нели со смртни случаи. Значи мора многу посериозно да се пристапи кон проблемот за да можеме ние да превенираме и сузбиеме, бидејќи можеме вака само да си дебатираме, но ако не се преземат соодветни акции, велам и во однос на правото, значи санкционирање, кривично дури голење, но и во однос на институционалната рамка која што подразбира борба против насилното однесување. Пулт на Радио Слободна Македонија, интервјуа, анализи, теми, неделен политички магазин на радиото во боја. Реклами. Македонија е земја на градители. Славиме, градиме и победуваме. Бетон ја гради Македонија. Универзитет за туризам и менеджмент Скопје. Едноставно најдобри. www.utms.edu.mk Радио Слободна Македонија. Денот кај
Пулт на Радио Слободна Македонија. Интервјуа, анализи, теми. Неделен политички магазин на радиото во боја. Се враќаме во студиото на Радио Слободна Македонија. Го слушате политичкиот магазин Пулт. Наша денешна тема најавениот државен испит во високото образование кој треба да се спроведува 2015-та, значи за студентите кои ќе се запишат од 2015-та и прв пат да се спроведе во 2017-та. Се соочивме со студентски протести, потоа премиерот излезе со објаснување дека постои одредена манипулација на студентите, бидејќи информациите кои што се присутни во јавноста во опозицијските медиуми не се точни. Наша денешна тема ќе биде токму ова за анализа. Најкомпетентни се универзитетските професори кои го познаваат ова подрачје, знаат колку знаење има, колку се купуваат или се добиваат незаслужено дипломите. Мој денешен гостин универзитетскиот професор Бона Бајрактарова. Добре дојдовте во Радио Слободна Македонија, професор. Што мислите за најавениот државен испит во високото образование? Вашата цела професионална кариера ја градите на стоматолошкиот факултет. Како гледате на оваа најавена реформа? Ке има ли подобрување на квалитетот доколку државата спроведе одредено тестирање? Па добро, државата е таа што мора да се грижи за квалитетот во високото образование и заправо воопшто во образованието. Тука веќе не треба никој да има никакви дилеми. Секако дека ги следам сите настани се она што се случува уназад колку недела две, ги следам и протестите и морам да признам дека бев испровоцирана дури да напишам нешто на таа тема, имајќи го предвид целокупното мое искуство од скоро 4 децении наназад, нели, во високото образование. Може би некој нема да се согласи со мене, меѓутоа, заправо, ако зборуваме за квалитетот и дали е потребна мерката, дефинитивно тука нема никакви дилеми, дека и те како е потребно, дури сега нема да кажам дека е задоснето со тоа, меѓутоа дека на оваа тема може би требаше да се размисла уште пред 10 на 15 години, значи да се воведе некаков систем за проверка или метод за проверка на знаењата. Јавна тајна е дека тоа со години се шушка, дека нешто не е во ред со знаењето, со стекнатите знаења во високото образование. Во средното, во основното веќе одредени мерки се превзема и верувам дека исто така е во ред, сум за превземање на одредени мерки, иако не само како палијативни, но добро обмислени, нели, кои што ќе овозможат на државата да стекне сознанија со каков капацитет на знаење располагат нејзините ученици, студенти и утре се разбира стручњаци, зар не? Така да тоа е нејзино право. И велам, требаше можеби многу порано. Морам да признам дека бев запрепастена од жестината со која што студентите почнаа да протестират. Јас сум на страна студентите, многу кажав колку долго работам со студенти, што ми беше посебно задоволство и кеф и сум разговарала многу со нив и ги знае сите они моите ставови. Меѓутоа, ваквите протести не сум сигурна. Сите велиме, студентите се авангарда, тие се сила, тие се мок. Јас тоа и на нив лично сум им го кажувала дека се они мокни да променат влада. Да променат влада, ама доколку се во право, доколку имат реални барања. Меѓутоа, нешто што вчера го прочитав и од што бев запрепастена, пратев и една емисија, тоа беше исто така синоќа на 24 вести. Морам да признам дека сум, како да ви кажам, не изненадена од ставот на поединци, па макар и еве и на представници на студентите кои што присуствуваа на таа емисија која што ја следев. Некако, ако уопште се сомневав дека тие протести се резултат на некаква манипулација, мислам дека тие две работи за кои што сега ги спомнав дека ми дават право да мислам така. Пазете, значи, ајде ќе почнам од она што прво го прочитав на еден портал, не сум сигурна на кој, и не сум сигурна дали господинот кој што тоа го беше напишал е професор, можно е да е, не е ни важно ни кај припаѓа, ни која страна држи во однос на партискиот живот или на политичкиот живот, но пазете, господинот вели вака во своето писание. Вели оставка од премиерот Груевски. Пазете, студентите токму тоа требало да го барат, бидејќи токму оставката на Груевски можела да биде решение за нивните барања.
катастрофа за мене, еден абсурд, една небулоза, не знам што уште да кажам. Па дали е свесен тој, не сакам да го именувам, затоа што сигурно веќе го прочитале тоа. Пазете, дали опозицијата преку едно вакво барање, значи сакат студентите да им ја одработат работата, да ја симнат власта, односно да го сменат Груевски. Како е можно уопште некој така да размислува? До толку ли се нема идеи, толку ли се нема чувство за понуда на квалитет на работи кои што ќе бидат приемчиви за граѓаните? Јас тоа никако, веруете, не можем да го разберам. Страшно. Мислам, со тоа веќе они им прават лоша услуга на студентите, дефинитивно. Дури ако постоела можност да нели тоа е самостојно организирање и така натаму, на овој начин става опозицијата рака врз она што треба да биде студентско движење независно. Па добро. Иако постојат сомневања дека од самиот старт на организацијата... Можно е, знаете што, гледам веќе се менуват работите. Од агресивниот настап на студентите, кога видоа сега, они многу погрешно го толкуваат тоа што премиерот излезе да објасни што е, како, иако они понатаму манипулираат дека се работи за екстерно, а не за државен испит, они манипулираат, многу погрешно го толкуваат. Тоа е само добра волја, добро, не добра волја, меѓутоа и премиерот и воопшто добројата и министерството се обидоа да објаснат зашто суштински се работи. Тоа упорно се игнорира, упорно се тврди дека е тест. Понатаму имам впечаток дури дека почнува да поставуваат услови министерот да не прими тогаш, да не прими не знам кога, па не може да има тестирање, па државата не сме нели да, како они кажа, дека да ја урива автономијата на универзитетот, што нема никаква врска. Автономијата според вас на универзитетот со државниот испит? Никако. Знаете што, тука се манипулира со терминот автономија. Или не знаат, или свесно сакат пак јавноста да ја изманипулират, затоа што автономија подразбира организација внатре во самите факултети. Значи, организација на настава, обезбедување на се она што е потребно за квалитетна настава, амфитеатри, нагледни средства, што ја знам, учебници да имат достапни, да имат солидни предавања, се она што е поврзано директно, нели, со самата настава. Предавања не може мене државата да ми каже какво предавање ќе одржам, нели е така? Факултетите си имат своји наставни програми, планови и така натаму, кои што се реализират. А понатаму веќе од знаењето, од инвентивноста, од умешноста, од желбата на секој еден професор, нели, да понуди убаво предавање, инвентивно, што ќе го мотивира студент и така натаму, тоа е веќе работа на самиот професор. Така да, испитот исто така, проверката на знаењето, тоа е работа на професорот, на неговиот критериум. Сега, така да сето тоа нема врска со автономијата на универзитетот. Не може никој да меша автономија на универзитет со желбата или потребата на државата да го провери квалитетот на стекнатите знаења во текот на студиите. Државата мора да знае во што вложува, мора да знае за што одвојува средства за тоа високо образование. Разбирате, она мора да знае утре на кој ќе се подпре. Тоа се идни стручњаци кои што треба да се бидат носители на прогресот на државата. Така да тоа нема баш никаква врска со автономијата. Постои ли причина во сегашниот квалитет на кој што нели сите сведочиме? Постои ли причина поради која е навистина потребно тестирање, односно државен испит? Па видете, јас и пред тоа мислам дека спомнав, јавна тајна со години веќе се шушка дека нешто не е во ред и сите сме свесни. Сега, знаете, ова е многу широка тема за дискусија. Тука треба да се спомне и кредит трансфер системот, неговото воведување, неговото спроведување, кое што според мене, иако студентите и тие што ги поддржуваат се обидуваат да кажат дека постои тој кредит трансфер систем, дека постојат многу форми за проверка на знаењето, демек во рамките на самите факултети, па државата нема потреба, ама не е баш така. Јас и во мојата колумна што ја бев објавила, споменав еден професор со кој што имам многу различни ставови во однос на разни работи во државата, ајде да речам политички ставови, оти сепак сите ние сакале не икеле размислуваме и на таков начин, меѓутоа, значи професорот проблемот го постичи кај професорите. И јас се согласувам тука. Знаете што, од државата вие можете да барате добри амфитеатри,
доволно простор за сите студенти, да имат можности. На времето видео бим немаше еден професор да може да ви презентира, нели, а не само сувопарно предавање, да имат лаборатории во кои што ќе изведуваат практични вежби. Значи тоа е што од државата може да го барате. Ама вие да барате, да не ви провери што сте научиле, значи мислам во тоа навистина нема никаква логика. Така да државниот испит е сосема во ред. Сега, само кога станува збор за државниот испит, она за кој што студентите заправо и одбива да разговарат. Пазете, они велат можеме да разговараме, пазете, можеме да разговараме за реформите, ама никако за формата на екстерното тестирање или за тестирањето, они како што велат. Како може? Па суштината е во тоа. Значи, они не смеат да бидат против тестирање. Некој да им провери колку знаење стекнале во текот на студиите, нели? Кој се плаши од таа проверка на знаењето? Па знаете што, очигледно тие што протестираа во најголем дел, иако верувам, може би има и по некој солиден студент меѓу нив, сега не сакам да ги навредам студентите, дефинитивно, зависи што им објасниле. Знаете, ако постои може би, ајде сега грубо е да кажам заведеност, меѓутоа, ако вие им кажете дека они ќе изгубат не знам што, ако не го положат се испитот и така натаму, може да се приклучат може би и посолидни студенти, но генерално да покажете вие дека не сакате, да тврдите дека не сакате тестирање и да го сметате тоа за антидржавна политика или не знам каква веќе да ја наречеме, мислам дефинитивно тоа е страшно, со тоа само покажувате дека се плашите некој да го провери вашето знаење. Јас би дискутирала за формата, за начинот, нели? Како да се изведе тоа. Премиерот спомена базен на прашања, се согласувам со тоа. Со тоа што добро, спомена исто така кои професори би биле вклучени, што е многу важно. Значи мора да бидат тоа квалитетни професори, дефинитивно, кои што од има професори, тоа сакале не икеле, мораме да го признаеме, иако тоа јавно тешко се признава. Значи солидни професори, реални професори, кои што ќе направат базен на прашања кои што според мене за целта за која што се наменети, би требало да бидат поврзани со суштината, со реално потребното знаење за обавување на одредена професија, која и да е, нели? Затоа што премиерот солидно, убаво го објасни. Затоа што не е тука суштината дали некој знае за десетка, тука не се проверува дали десетка, дали е шестка. Треба да има основни познавања со кои што ќе може успешно да ја обавува својата избрана професија, тоа е дефинитивно. Понатаму, каде ќе се изведува, како ќе се изведува и така натаму. Ќе искористам оваа прилика. Добро, тука има многу. Ајде, само да се навратам во врска за начинот на тестирање, затоа што сакам да кажам и начинот кој ќе биде. Мора да биде многу објективен. Дефинитивно, ако се сака да се постигне вистинскиот ефект, услови каде што нема да има препишување, каде што нема да има шепкања, морам да го кажам тоа како професор. Јас бев одушевена на времето во Амстердам, јас знам како се правеа нашите тестови тука. Тоа е страшно, вие треба да бидете джандар за да обезбедите мир во амфитеатарот, за да нема шепкање и на крајот да видите слични одговори, па дури и таму кај што се, нели, кај што треба писмено да одговорат. Значи тоа мора да се елиминира и верувам дека тоа државата ќе го обезбеди. Во Амстердам присуствував на едно тестирање. Како изгледа тестирање? Значи, студент се оддалечени, па е веројатно 1-2 метра. Апсолутна тишина. Дисциплина која што ние се уште ја немаме за жал. Веројатно е потребна поголема ригорозност кога се изведуваат тие испити. Иако некој сака, знаете, да кажат јаки големи казни, она. Не, дефинитивно редот е ред, правилата се правила. Значи, таму, додека се изведуваше тестот, ги добиват прашањата, таму присуствуваше, прашав кој е тој човек кој што, нели, рацете позади, застанал и едноставно следи што се случува во ова. Никој не смеа да каже, се разбира. Рекоа, пензионер, кој што за одредена сума пари едноставно присуствува тука. И целта едноставно се знае. А на никој не му паѓа на памет да шепка, да присуствува, да прашува и така натаму. Тоа сакам да кажам. Значи, при спроведувањето на државниот испит, значи форма, начин, како ќе се изведе, рековме, обем на знаење кои што ќе треба да бидат барани. Веројатно тоа би требало да бидат барањата на студентите. Тоа треба да бидат барањата, а не да нема тестирање. Значи, и уште нешто, јас сакам да ги подсетам, тоа и премиерот го спомна, тој спомна за медицински факултет, меѓутоа не само кај медицински.
Значи, медицинарите и стоматолозите завршуваат факултет на ист начин како сите други. Еве во овој момент сите се со кредит трансфер систем, така ли е? Ги имат сите форми на проверка на знаење, сите на ист начин. Како што рече професорот, тој кој што претходно го споменав, компјутерот ќе ви даде вас, нели, колку знаел студентот, не е тоа баш. И за тоа треба да се дискутира за кредит трансфер системот, за некоја модификација и така натаму, за излекување по реални знаења, иако постои можност и преку тој систем тоа да се направи, ама треба малку поголем ангажман. Значи, ќе се навратам за медицинарите и за стоматолозите. Одамна постои тестирање на медицинскиот па јас и на сум полагала, стоматолошки. значи пред 40 на години јас сум полагала државен испит. Значи, медицинарите, медицина и стоматологија со завршување на студиите, тие не се готови веќе, не се спремни, без обзир колкаво знаење стекнале, нели, индивидуално, Така. тие не се спремни, не се спремни, тие можеби се спремни. Меѓутоа, државата им го проверува знаењето веќе 40 години за да им даде лиценца да работат. Значи, тие полагаат државен испит, и тоа вклучени се сите стручни предмети кои што се важни за успешно да ја обавувате својата професија. Пазете, а тука имате испит, некој може би уште од прва година, втора, трета, четврта, пета, а имавме и 6-та година, нели? Или нека не е од прва, ама од втора натаму сигурно. Пазете, бунтот во наводници кажано, беше, пазете, минатата година спремал испит и сега да му го провери некој знаењето, па заборавил и така. Па чекајте, ве молам, па зар овие не заборават? Значи, суштината е вие да го освежите знаењето и да покажете, да и докажете на државата дека вие сте спремни утре пациентот да седне на стол и да добие, ако не посебно квалитетна, меѓутоа пристојна услуга, нели, задоволителна. Но, Ете, тоа е суштината. Значи, не добива лиценца за работа. Ве молам, тоа мора да се знае. Така да не гледам, навистина не гледам никаква логика во протестите. Каква е разликата помеѓу едно лице кое што завршува факултет по медицина, стоматологија и така натаму, некој кој што завршува архитектура или градежен факултет и кој што повторно има своја одговорност понатаму во животот преку својата работа за човечки животи и за општо. Им се сруши зградата, зар не? Никаква не е разликата со тоа што дури овде медицина, стоматологија по завршувањето имат година дена. Сега ја мислам последно беше 6 месеци, но не е битно, како и да е. Значи над тие 5 или 6 години студии, они имат уште стажирање, после тоа имат полагање државен испит. Па чекајте. Зошто тогаш другите треба да бидат привилегирани и да одбегнуваат да им биде проверено знаењето? Мислам дека тоа бидејќи се во прашањето повторно протестите. Знаете, размислување околу тоа нешто најново, слушајќи вчера и гледајќи таа емисија на Вести 24, како се викаше телевизијата. Пазете, сега ми дојде една друга мисла, бев многу изненадена. Студентите кои што присуствува беа писмени, дефинитивно, мислам, елоквентни, сето тоа добро, меѓутоа, пазете вие, еден студент да каже, кога водителката ми спомена, нели, ако не положате еднаш, два пати, три пати, дека после следуваат казни. Јас го проследив, мислам, низ печатот тоа. Тие казни се минимални. Се минимални. Дали се работи за казни или молам, за плаќање на испитот доколку се полага ама повеќе чекате, од тек 3 после пати? седмиот пат, пазете, 7 пати некој ако не положи, па зар заслужува тој да продолжи да студира? Па ве молам, ајде малку логички да размислуваме. Повторно не се ограничува правото и да сега, студира? Па не им се ограничува, ама мислам дека и тука треба некој. Меѓутоа јас знам дека доколку владата каже нешто такво, тоа ќе биде страшно во државата, повторно од некој кој што не мисла добро на државата, дефинитивно ќе кажам така. И пазете вие одговор од студент да ви каже, веројатно им треба да го полнат буџетот. На кого тоа му треба да го полни буџетот? Од тие 10, 20, 50 денари што он 3-4 пати не успел да го положи испитот, ќе го полнеле буџетот. Тука веќе јас гледам некоја, мислам, не знам, нешто друго, а не желба за протест. И уште една, мислам дека е важна работа која што вреди се напомени, мој впечаток, ја не знам дали другите ќе се служат согласат со тоа, меѓутоа, тоа неформално тело, во ред нека протестират. Јас на времето добив суспензија за работа на научен проект и им одржав една беседа на студентите токму на тоа дека во животот треба се дружат со солидни, со квалитетни луѓе, а не со такви кои што беа причина да речеме за мојата суспензија. Не е ни важно, тоа е една широка тема, некојаш можеби и малку по отворено ќе проговорам за тоа, и вреди да се знае за тоа. Пазете вие,
Дали овие студенти и они кои што силно ги поддржаа, зборувам за професори, за да речеме експонирани личности во државата, и тука е впечаток всушност. Нели беше тоа начин да се заобиколат, пазете вие, не може партнер, генерално партнер за разговор со било кој државен орган, мора да биде представникот на нешто, на некого. Студентите има своји представници, легално избрани. Без обзир што ќе кажат, ова е неформално тело. И во ред е, нека се разговара. Меѓутоа, гледајќи ја нивната цел, која што не е суштинска, тие не барат подобро образование, тие не се бунат за лоши предавања, тие не се бунат дека немат услови за добри предавања, тие не се бунат против некои професори што им доцнат или заборават дека имат предавања, тие не се бунат против лошо изведени вежби, значи се им е добро, што не сум многу сигурна дека е баш така. Како студентите да се соучесници во системот. Пазете, значи они не го барат одредени слабости и неквалитет. И јас велам, јас би ги поддржала кога они би барале тоа, подобрување на образовниот процес за да добијат поголем квалитет. Ама не можам да ги амнестирам дека не треба доволно да учат за да положат. Или можам да ги разберам, ако се бунат против државата, дефинитивно нека протестират. Да, тие се навистина авангарда во државата, ама да се протестират ако државата не им дава можност за студирање. Ако државата има партиципација од 2-3 евра, од 1000 до 2-3000 како на времето, јас го знам тој период. Значи, ако немат никогаш можност... не било поевтино студирањето од сега. Професор, ќе само ќе направиме една куса пауза за реклами и се враќаме го продолжуваме разговорот. Реклами. Во новиот број на Република ќе читате: Поклаварот што сака да стане султан. Бомби, плати и работни места. Атина чека експлозија во Скопје. Интервју Горан Трајковски. Се бориме со стари синдроми. Македонија и джихадот. Ке не остават ли сад сами во битката? Политичко-партиски ликвидации. Зошто Еулекс криела криминал на Косово? Со секојдневни нови информации читајте не на republika.mk, најдобар вебсайт за 2013 година. Новиот број е во продажба од 28 ноември. Во Скопје има 7342 семафори, но само една СП Клуб карта. Купувачка картичка која штеди. Набави ја твојата на каса во било кој СП маркет и поминувај на зелено. СП Клуб картичка помага да заштедите. 20 години Интералпин Скопје. Трговија со репроматеријали за производители на ПВЦ и алуминиумски прозорци и врати. ПВЦ профил Ропласто, алуминиумски системи Елвиал, Оков и ролетни. Најсовремена линија за производство на нискоемисиони и високоенергетски термопан стакла. Интералпин. Проектирање и изведба на структурални фасади. Производство на алуминиумски прозорци и врати. Ние создаваме трајни вредности. Интералпин Скопје. Радио Слободна Македонија. Пулт на Радио Слободна Македонија. Интервјуа, анализи, теми. Неделен политички магазин на радиото во боја. Есента е најтешкото годишно време. Листовите паѓаат и паѓаат, како да се влюбуваат во земјата. Андреа Гибсон. Каде патувам, не успевам лесно да пронајдам начин за да те видам пак. А имавме море од љубов кон никој до сега. Една беше на светот моја, една причина се да сторам, една знаеш како молам,
уште сум сам, со душа ги чекам деновите за нас створени, и други ме следат, а премалку вредат, за да те заменат. Да имаме море од љубов кон никој до сега. Една беше на светот моја, една причина се да сторам, една знаеш како молам да те вратам, молам. Една беше на светот моја, една причина се да сторам, една среќа и една тага, уште си ми драга. Беше за мене една, знай, една ке останеш. Одамна не сум среќен јас без твојот глас. Една, една знаеш како молам да те вратам, молам. Една беше на светот моја, една причина се да сторам, една среќа и една тага, уште си ми драга. Пулт на Радио Слободна Македонија. Интервјуа, анализи, теми. Неделен политички магазин на радиото во боја. Се враќаме во студиото на Радио Слободна Македонија, слушате емисијата Пулт. Мој гостин денеска професорката Бона Бајрактарова, универзитетски професор. Професорка, не ни останува уште многу време, но имаме уште многу прашања кои би сакала да ги продискутираме. Што мислите за дисперзираните студии во високото образование? Добро, на таа тема слушаме различни мислења, нели? Ако веќе зборуваме од оние кои што го критикуваат системот, дека никнале факултети на сите страни, се е добро. Тоа исто така треба да се добро изанализира, но во основа, моето мислење, сметам дека во тоа нема ништо лошо. Секако дека се согласувам, да, нека има дисперзирани студии, нека има факултети и на повеќе места, но нормално кои што обезбедуваат услови за едно добро студирање. Тоа стои и нема што од тоа бегање. А зошто сметам дека е во ред да постојат тие студии? Затоа што тоа е шанса на секој кој што смета дека може да студира и сака да студира, му се дава шанса. Сега некој ќе рече, па што ќе ни се толку кадри? Не се согласувам со тоа. Знаете што, дисперзираните студии не значат, и не само дисперзираните, и воопшто студирањето, не значи ако некој почнал мора да заврши. Не. И ја не се согласувам со тоа дека проодноста мора да биде 100%. Зошто? Добро е на секој да му се даде шанса. Нели? Нека почне да студира. Меѓутоа, професорите, јас пак ќе се навратам тука, треба да бидат тој филтер, не во негативна смисла, меѓутоа, да бидат тие кои што ќе барат знаење, нели, оценки имаме од 6 до 10, не велам дека сите треба да бараат, би рекла професорка. Мола? И да дадат знаење. Тоа се знае, секако, нели? Ја велам да понудат знаења, сознанија, но и да барат знаење. Не мора тоа знаење да биде за 10-ка, 9-ка или 8-ца. Велиме од 6 до 10 има. Меѓутоа, за 6 мора да знае. Значи, не за 5,5 или 5,99, па дешеме, па сега за 0,1. Нема, и тој 0,1 мора да го знае. Значи, нека има можности за студирање, но преку испитите, ни студиите, мора да се изфилтрират оние што навистина сакат да студират, оние што сакат да научат и кои што утре сакат да бидат, мислам, планираат да бидат успешни во својата професија. Образованието е сега можеби подостапно од било кога и со тие дисперзирани студии и со намалените цени на студирањето, партиципации, се согласувам. Бесплатни учебници, библиотеки и така натаму, но тоа не значи дека треба да изостане квалитетот, затоа што Не, никако, ништо не сме да биде на сметка на квалитетот, меѓутоа дефинитивно критериум при оценувањето. Критериум.
велам во врска, еве ова нека биде и моја, како да кажам, не апел, но сите сме свесни за недостатоците на кредит трансфер системот. Има и предности, се разбира, мобилност на студенти, разни начини на проверка на знаење. Меѓутоа, таа проверка на знаењето треба да се стави пак на проверка. Исто така, потребата од завршен устен испит, кој што исто така ќе провери суштината на знаење кај студентите, мислам дека е потребна, така да објективизирање на некои работи. Значи, па добро, оваа мерка на владата, значи ја примам како позитивна, но секако ја примам во моментот како мерка која што треба да се соочи со квалитетот, нели, во високото образование, постои, не постои, дали гласини што ги слушаме, не се, дефинитивно ќе ги натера студентите повеќе да учат, повеќе ќе учат, ќе ги натера и професорите да бидат пообјективни во нивното испитување, во нивното оценување, затоа што утре проверката дали тоа јавно ќе го кажем или не, тоа значи и нивна оценка. Да, нема да има реперкусии по професорите, не зборувам за реперкусии. Сепак ќе даде одредена слика за па нема потреба да има реперкусии врз универзитетски професори, тама работа, тука за тоа не станува воопшто збор. Меѓутоа, некои од нив, знаете, треба да се запрашат дали е доволно да каже, ајде деца, не се секирате, ќе положите. Има многу работи тука за дискусија, меѓутоа професорите само оние кои што лесно дават шестки, да речеме, или не е важно десетки, само треба да се запрашат дали е тоа во ред. А верувам дека оваа мерка, да, ќе влијае да студентите повеќе да учат, секако, објективизирана до максимум, државниот испит треба да биде, но и мислам дека позитивно ќе влијае и на универзитетскиот кадар, на оној дел кој што критериумот малку го спуштија повеќе отколку што е потребно. Јас сум сигурна дека и работодавачите ќе бидат задоволни доколку сепак постои некаква гаранција за тие дипломи, затоа што е многу тешко вие кога некој ви доаѓа со диплома, со висок просек и така натаму, да предпоставите дека тој студент можеби воопшто нема знаења со кои што може да одговори на вашите побарувања како работодавач на пазарот на трудот. Знаете, баш во таа смисла, тоа пред неколку години уште беше бизнисмен, многу успешен во Струмица. На таа тема разговаравме, квалитет. Знаете, кога ми рече, примам, доаѓа млад човек за да го вработам. И го прашал нешто од машински инженериево прашање. Вика, замислете он, пазете, он сакаше некој одреден закон од физиката, например, да се знае, меѓутоа закон кој што сите го знаеме и верувам бар сите они што учеле пристојно ќе го знаат. Од и остануваат работи што цел живот ги знаеме. Вика, замислете, не го знаеше тоа. Сега тоа не е баш од практиката, нели? Меѓутоа сакам да кажам, значи на работодавачите како им треба знаењето. Јас ќе раскажам за крај само една лична анегдота, сега ме потсетивте. Моја колишка од факултет раскажува како отишла на интервју за работа, но беше шокирана во негативна смисла како во една банка претходно 100 поминале на интервју за работа и никого не го прашувале од книгата, нели, како што кажуваат студентите. Никого не го прашуваат книгата, само мене ме праша од книгата. Викаме, добро, што те праша? Па ме праша што имаш дипломирано. Викам, маркетинг менеджмент. Па добро, што е маркетинг менеджмент? Мислам, навистина е жално кога да се доведете воопшто во ситуација утре како барател на работа, на пазарот на трудот, да бидете омаловажен на едно такво интервју за работа поради тоа што незаслужено сте добили одреден статус во високото образование. Професорке, јас знаете сам расчистивме, не е доволно да се земе диплома. Што корист од тоа? Значи, многу после, бидејќи не се сигурни во своите знања, менуваат професија. Па сега, дали е суштината само, нели, дали е целта да се земе само едно парче хартија како диплома за, нели, за некако и да се добие звање. Професор Барактарова, ви се заблагодарувам што бевте дел од Пулт на Радио Слободна Македонија. Имавме навистина пријатен разговор. Наша тема беше најавениот државен испит во високото образование. Ви благодарам што бевте дел од Пулт. Вам, драги слушатели, ви се заблагодарувам што бевте со нашата радио и поканувам понатаму да бидете на брановите на радиото во Боја. Јас сум Славица Арсова, уредник и водител на овој политички магазин. Останете со програмата на Радио Слободна Македонија и имајте пријатен ден. Интервјуа, анализи, жешки теми. Политички магазин Пулт на Радио Слободна Македонија.